СДС врши вистински масакар во културата и културните установи, немилосрдно уништувајќи ги символите на Македонија, како што е институцијата Танец. Алагјозовски е поим за неспособност и деструкција. Поставувањето на Стојанче Павловски за в.д. директор на Националната установа за народни игри и песни, ансамбл Танец, е уште еден доказ за хаосот и партизацијата што ги создава СДС. Павловски е човек со завршено средно градежно образование, кој е поставен само затоа што е политички подобен за Заев и Алагјозовски. Неговото именување покажува колкав е интересот на СДС и Алагјозовски за македонската култура и оваа државна институција која е најголем репрезент на Република Македонија во странство. Го прашуваме СДС, дали е вистина дека новоименуваниот в.д. директор со самото поставување на позицијата барал списоци за вработени кои добиле решенија изминативе 10 години? Оттука го прашуваме, кому и зашто му се потребни ваквите списоци? Танец е културна установа од највисок ранг и не смее да биде жртва на умоболните политики на СДС. СДС со партизацијата која упорно ја спроведува во сите институции, ја загрозува оваа институција која е промотор на македонската култура и традиција во светот. Заради ваквата неодговорност, негрижа и неспособност на владата на СДС, набрзо ќе следи политичка одговорност на престојните локални избори, кога граѓаните ќе кажат што мислат за погубните политики на СДС.